Вълшебни чевлиња. Роденденско изненадување за скитко. Прекрасен летен ден. Цвеќињата поигруваат на топлото ветре. Весел жагор се слуша во далечината. За чевлињата ова е вистински ден за прошетка. Додека се договараат што да земат со себе, Чизмо гледа во бележникот и вели: „О, овој пат заборавивме. Стои овде чисто и јасно, црно на бело. Напишано со моја рака, името и датумот.“ „Ох, кажувај, Чизмо, што сме заборавиле?“ „Што? Па роденденот на скитко.“ „А, кудриот скитко, затоа беше многу тажен утрово. Нешто треба да се направи. Да размислам. А, се сетив. Скитко сака прошетки. Да го повикаме да дојде со нас. Нема да му кажеме дека знаеме за роденденот и ќе му приредиме убава роденденска забава.“ „А, одлична идеја! Ќе подготвам специјална циркуска точка.“ „А јас ќе подготвам нешто за јадење.“ Чарли си оди дома и буричка низ големата кутија со трикови. Става едно долго јаже под шапката, ги полни џебовите со разнобојни шамичиња и ја полни маргаритката со вода. Маре што туку ја спакува кошницата, кога слушна дека скитко доаѓа. „А, здраво, скитко. Одиме на прошетка. Ќе дојдеш со нас?“ „А, благодарам, Чизмо. Не се чувствувам најдобро.“ „Ах, те молам, дојди, скитко, те молам, поради мене. Ќе бидам многу несреќна ако не дојдеш.“ „Мила Маре, зар јас да те направам несреќна? Секако дека ќе дојдам.“ „А, ова е одлично излетничко место.“ Маре става голем чаршаф на тревата и ја вади храната. Има колачиња, голема торта со крем и голем бокал со леден сок од портокали. За тоа време, другите се на другата страна на ливадата, каде што најдоа неколку бали сено. „О, ова е совршено, токму како циркуска арена.“ Скитко ја вика Маре да ја гледа точката на Чарли и сите го очекуваат почетокот на претставата. Со ударот на чинелите, Чарли прави салто до центарот на арената. Сите ракоплескаат и поздравуваат. „Дами и господа, денеска е важен ден. И оваа претстава е роденденско изненадување за нашиот најдобар пријател Скитко. Му пожелуваме најсреќен роден ден.“ Така започна претставата. Маре и Чизмо толку многу се смееја што ги заболе стомакот. Маре долго ракоплескаше, а Скитко свирна со сета сила. Кога претставата заврши, Маре ја извади убавата роденденска торта со шлак. Ја стави ја на средината и Чизмо ја запали свеќичката. Сите му посакаа на Скитко среќен роден ден. Сите се веселеа. „Ах, многу ви благодарам. Ова ми е досега најубавиот роден ден. А си помислив дека ми го заборавивте.“ „А, да ти го заборавиме роденденот, Скитко? Никогаш.“